Добро утро и од мене, јас сум Кристина Атовска, како што најави и колегата Владко Чаловски, ова е последната тема во денешниот утрински брифинг и малку надвор од политиката, од преговорите за нова влада, ново владино мнозинство. Малку се селиме и на теми кои се обштествено важни. Конкретно сега разговараме за теми од правосудството или за сообраќајните несреќи. Со мене во студиото е Сузана Јошевска, адвокат. Добро утро, ви благодарам што ја прифативте поканата да бидете дел од утрински брифинг. Добро утро на вас. Две спорни одлуки од ЕКНА во јавност во овој последен период. Првата е за сообраќајката на стража и условната 6-месечна казна, односно спогодба на Кичец, и уште еден случај од лани во Охрид, во која што има две мртви момчиња и за која што се уште нема никаква пресуда. Што се случува во теоријата, а што во праксата, кога се работи за сообраќајни несреќи со смртен исход? Би зборувала само за што се случува во праксата, бидејќи теоријата многу малку им е важна на гледачите кога имаат конкретен проблем. Во праксата се соочуваме со три, да речам, точки каде што може да се сметаат за проблематични или може работата да отиде во еден или во друг правец. Првата е квалификацијата на делото при сообраќајните незгоди со смртни последици или со тешки телесни повреди. Таа многу често оди под квалификација небрежност наместо да оди под квалификација умисла, таму и каде што има, и за ова можам да зборувам, се само да ги набројам. Втората е кога судот и покрај законски определените казни, затворски казни, оди под законскиот минимум и го користи институтот на облажување на казна, без тоа соодветно да го образложи од кои причини. И трето, како проблем кој може би во јавноста сега најмалку се дискутираше, но сакам да го спомнам, е се вештачењата, врз основа на кои се подпираат пресудите, односно во која мера судот има критички, судот, обвинителот и така натаму, има критички став кон вештачењата и зошто ние практичарите, посебно адвокатите, добиваме впечаток дека вештаците почнуваат да ги пишуваат пресудите, односно дека судот во многу голема мера се ослонува својата пресуда врз основа на тоа што ќе го каже вештакот без да има еден критички пристап кон истото. И сега ако идеме од поред и апропо овие конкретни случаи сега што се во јавност, иначе ова е проблем со години. Сега е добро дека се покренуваат како теми заради тоа што така узреала ситуацијата и јавноста се сензибилизирала на овие теми поради овие два случаи. Но во суштина има еден проблем кој што треба да се реши пред се во обвинителството, да не сваламе се на судот, бидејќи гледам дека јавноста е повеќе гневна на судовите, иако да, тие се заштитниците на правата, но почнува од обвинителството. А тоа е еден чуден став на обвинителството, дека единствено возач во алкохолизирана состојба, односно пијан возач, може да се смета дека дека извршил вакво кривично дело со умисла. Во принцип, не зборувам 100%, но во принцип, во праксата, се останато се подведува под став 3, значи под небрежност, што по мене е погрешно, бидејќи, сега која ќе се навратам и на теоријата, бидејќи ниту теоријата, ниту светската пракса, компаративно не има таков пристап врз овие кривични дела, односно дали ќе се подведе под умисла или под небрежност, треба да биде резултат на една сериозна анализа на сите околности на предметот, кај нас сметам дека тоа изостанува. Не може теоријата тоа да го реши, невозможно е во законски член тоа да се реши, ќе зборувам и за ова како планираат тоа во законски член да го направат. Но постојат начини, постојат критериуми под кои може да се води и обвинителот и судијата при определување дали сторителот имал свесност за делото, имал свесност за последицата,
колку можел да свесно ја предпостави или да ја спречи и така натаму, врз основа на што ја градал својата надежда дека нема да дојде до кривично дело, што би значило... И да, повторно се сведува дека доколку не е во алкохолизирана состојба, има аргумент кој ќе го даде пред обвинителството и судот ќе се извлече со олеснителни околности. Знаете како, сите поагиат тоа, ама јас не го сакав, не ја сакав поседицата, не го сакав делото. Дурно претекнување на полна лента, на непрегледна улица, што е? Значи, затоа тука улога голема треба да имаат правниците. Значи, обвинителот и судијата, забранителот, тоа ќе му биде задача. Но при квалификацијата обвинителот мора да има малце повеќе отвореност, свесност, познавање, да ги цени сите околности, а истото се случува после кога ќе се прелее тоа во судот. Јас го одбивам тоа оправдување на судиите кога ќе речат, ама јас постапувам по обвинение. Да, но постои одредба во законот во која стои дека судијата не е врзан за правната квалификација за делото и треба да соодветно ја ги претресе сите аргументи. Иако во Охридскиот случај, значи кај младиве момчиња, колку што се моите информации, немало расправа, бидејќи на првото одење на суд, обвинителот го признал делото, така што судот немал многу шанса да ги... претресе сите, да убаво да ја утврди. Според што го читав, тоа се сведоштвата на родителите на повредените девојки, немало дури ниту испрашување на сите останати сведоци. Ама таков е законот. Значи, за да бидеме фер сега, законот е таков. Кога има признание на вина, нема што да изведуваме доказ. Има признание на вина. Таму имало вештачење од стручна институција, не било само еден вештак, значи имало вештачење и врз основа на вештачењето е утврдено што се случило. Таму што е проблематично? Проблематично е зошто судијата одлучил, еве дури го квалификувале како небрежност. По закон кога има смртни последици, овде има две. И многу тешко повредени. Зборуваме за неколку години оставени во постела со многу операции. Да, и може да имате трајни последици, да. И последователни. Зошто судијата, и тоа треба да се види во пресудата, јас лично не го имам прочитано образложението, ги знам само податоците, но зошто судијата одлучил да оди под законскиот минимум? Зошто тој имал шанса да даде затворска казна, дури да го подвел под небрежност и признание на вина, има се ова ставено во сметка. Значи, сепак од 1 до 5 години можел да даде. Тој решил да иде не само под, него да иде со алтернативна мерка условно осуда. Тука не ми е јасно која била причината што за која што судот вака се одлучил. Затоа што да идете со ублажување на казна при вакво дело, треба да има особено олеснителни околности кои биле тука. Каењето на делото не може да биде особена олеснителна околност. Мислам, таа е во основа, нели, за пониска казна и признанието на вина е каење и така натаму. Но не може да доведе до волку благо казнување. И судот треба исто така да објасни дали се постигнати целите на казнувањето? Тоа е задачата на судот. Кога одмерува казна... целта кога на ваков случај некој поминува практично неказнето. Ние... Да бидеме искрени, условна казна никој од оние кои го прават делото не може да ја почувствува затоа што е условна. Добро, само е стресот, казна... ајде да не направиме ново дело. Добро, условната казна си има своја казнена мок, сега да не ја дискутираме таа. Но, сакам да кажам, целите на казнувањето се према сторителот, но и има нешто што се вика генерална превенција. Значи, треба да упати порака во обштеството. Каква порака упатува судијата со ваква одлука кон обштеството? Кога имаме две млади момчиња мртви, значи, целта, секоја казна има цел, не може само да биде дадена. Треба да постигне определена цел и на полето на генерална превенција. Јас се плашам дека ваквите пресуди едноставно потикнуваат сообраќајна деликвенција. Ние затоа имаме се повеќе и повеќе жртви на патиштата. Тоа го кажува статистиката, каде што компаративно целокупната европска и светска реформа во сообраќајот оди кон намалување, пропратено со техниката, значи пропратено со камери, пропратено со возила кои имаат, кои вградуваат во себе разни механизми, да се стигне до минимални човечки жртви при возењето, кај нас
Не е така случај. Да, освено на другото, пандемиска година. Добро, пандемиската година не е репер, дома, нели? Да, не е репер. Но сакам да кажам, што ние правиме, меѓу другото и судиите, како делот не се тие целосно криви, односно судството не е целосно криви, но што ние правиме за, ово, за овие бројки да се намалат? Ви споменавте вештаците. Да. Што се случува со, со вештаците, бидејќи многу луѓе имаат и за многу други сообраќајни прекршоци или деликти имаат проблем со, односно, го оспоруваат вештачењето. Како оди таа постапка со, со вештаците? Вештаците се користат и во кривични, во граѓанска постапка, во кривични, за вакви дела, збориме сега за овој тип на вештаци, да. За вакви дела во, во граѓанска се користат кога се бараат надоместите на штета. И вие имате многу често... Може ли да се подпреме на нивното вештачење во вакви конкретни случаи? Тоа сакав да кажам, имате многу често, рече си во секој случај, вештак од едната страна која кој кажува едно и вештак од другата страна кој кажува нешто сосема спротивно на тоа. Јас разбирам дека може да имаат различни стручни погледи, но не може да црното да е бело и белото да е црно. Со, можам да гарантирам, барем ја не сум чула, дека било кој вештак е казнет заради давање на нестручно мислење. Тоа се нестручно и несовесно. Што е санкцијата? Не постои дури, не сум чула дека постои воопшто и постапка, а мислам дека постои во Министерството за правда согласно законот за, за вештачење. Но едноставно не се ставени под критичкото око вештаците, а тие по мене прават многу проблеми во предметите, бидејќи тие се изнем, тие се ангажираат од страна на странките, дали обвинител, дали бранител, дали адвокат во, во граѓанска постапка. Отворена е позицијата има... за мито? Има тенденција да го задоволат тој што ги ангажира и тоа е разбирливо, да речам дека е разбирливо, но не е разбирливо тоа што не можеш после тоа нив да ги предизвикаш во суд, односно не е таа шанса толку многу отворена. Значи, тие треба да дојдат на суд, да го изложат своето вештачење и после да имаме голема слобода, ние кои што сме учесници во постапката, а и судот да има критички став кон секое вештачење. Не е секој вештак, како да речам, 100% точен или уверлив, бидејќи на тој начин они ја градат и својата репутација. Ние не можеме на вештаците да им поставуваме прашања од типот кои се вашите референци? Ајде да видиме кои сте. Значи тоа се отфрла, па тој е вештак добил лиценца, па што ако добил лиценца? Дај да видиме во оваа област конкретно, зашто да, вие... Да, не е стручен. Да, да речеме, кај сообраќајките, вештаците може да бидат машински инженери, може да бидат и од други области. Дајте да видиме од оваа конкретна област, вие сте машински инженери, ама да видиме во оваа конкретна област, кој сте, која е вашата специјалист, колку вештачиња до сега сте направила? Колку вештачиња со смртни последици сте направиле? Колку вештачиња со зголемена брзина сте направиле? Значи да видиме со за кого става збор. Имаат проблем кога се вештаци, односно имаат проблем со постапките токму поради мислењето. На вештаците може би е најоспорувано мислење во целата судска постапка, зборувам од страна на странките барем. Она што го слушам. Е сега во целиот овој систем, еве барем ние новинарите да знаеме кога има вакви случаи во кои што, не се задоволни граѓаните од судството или правосудството, некако секоја институција како да си ја префрла топката, МВР секогаш вика обвинителството, да. Обвинителството секогаш вика судот, судот ги враќа назад и така вртиме да. Во круг. А усвари многу покорисно би било сите да преземат одговорност, да седнеме и да ги решиме работите. Инаку сакам да кажам дека во овие два предмети за мене, еве, ќе си дозволам да кажам, но што би било дискутабилно и што одма би ми палело црвени светла е што ни во едниот и во другиот случај вештаците определуваат брзината која според мене е ниска. Како може онолкави штети да се направени и на возилата и со такви смртни последици? Во првиот случај кај на стража немало зголемена брзина, така вештаците кажале, мене не ми е јасно како може онаа штета се напри на дозволена брзина, а вамо е брзината 106 ми се чини, на прав пат, на каде што е дозволено 600, што е сепак голема брзина, 30 над дозволеното е више многу голема брзина, но пак за мене е ниска за онаа штета која е направена. И сега, не сакам јас да се правам поголем вештак од вештаците, но сакам да кажам, од таму би тргнала со еден критички осврт да речам, да видам, чекате малце како, што, дали ова е утврдено правилно и така натаму, пошто тоа влијае после тоа на сите околности.
Е сега, после сите овие случаи, вчера и министерот за правда изнесе една идеја во јавноста за преквалификација, односно за додавање нов член, го нарече безобзирно управување на моторно возило. Вие правниците сите вчера, како да изреагиравте на ова дека веќе постои такво дело, сега во законот стои тешки дела против безбедноста во сообраќајот, исто така се предвидува минимум 4 години затвор во случај кога има смртни последици, исто како законот што го предлага и министерот. Зошто само предлагаме еден ист закон со друго име? Малце се поинакви казните, но тоа не е ни важно. Точно е само, точно е вашата констатација и затоа и реагиравме сите, дека јас ја нареков таа фластер политика, некада не боли, па ќе си ставиме сега фластер. Значи, треба да ја лечиме раната. Нема потреба. Законот тотално сега е добар. Така, законот постои. Ама многу често законот е добар. Многу често во Македонија. Да, имаме проблем со легислативата. Него и е доволен. Доволена. Тоа е зошто сме сконцентрирани на законските решенија, а не на оно што се случува во праксата. И па тоа треба да ги прашате тие што се policy makers, да го, најверојатно тоа им е најлесно. Јас така предпоставувам, најлесно е да се смени законот. Еве ние нешто правиме во врска со проблемот. И наследната сообраќајка и наследната ваква пресуда? Но јас не знам како би бил тој текст, они што ќе става дека безобзирно ќе биде возење во алкохолизирана состојба за да фактичката со правната ситуација изедначат, они треба да интервенираат таму каде што се прават овие квалификации. Ама тоа и сега постои. Не знам што да речам. Зважи да. За предобвинителство и пред судиите дали е возачот во алкохолизирана состојба или не. Ма не треба да биде само тоа проблематично. Има еден куп поведенија во сообраќајот што се проблематични. Големата брзина, претекнувањето на полна линија, поминувањето на црвено, возење без возачка дозвола, тоа се све груби прекршоци кои треба да претендираат кон квалификување умисла, а не кон небрежно. Да, но ништо не е потешко од ваква сообраќајка со смртен исход. Добро. Исходот е, последицата е веќе друга ситуација и треба да се иде и кон тоа колку можел... Што треба да направиме за да ја решиме праксата? Мислам дека треба да се оди и тоа за волја на вистината сега да бидеме докрај фер кон Министерството за правда. Значи имаат и таква идеја дека треба да се оди кон обука, конференција на кој... На вештаците, на обвинителите, на судиите? На сите заедно, за да се заземат определени, да се обучат сите кои што се инволвирани, како овие прашања треба да се третираат, да се подигне свеста за тоа дека се досудуваат казни под законскиот минимум и да се заземе став дека тоа не е секогаш оправдано. Јас не велам дека не е законски, бидејќи има можност во законот, но не е оправдано, бидејќи не се постигнуваат целите на казнувањето. И да се преземат практично мерки во рамките на сообраќајот, кои што не назначат само казнена политика, туку оневозможување да дојде до воопшто вакви кривични дела. Малку не гази времето, но имам уште две кратки прашања, не конкретно за сообраќајот, но сепак е поврзан со случајот. Бидејќи Кичејц беше излезен од затвор со лекарско уверение, прашањето ми е колку се злоупотребуваат лекарските уверенија. И споменавте дека за ниту еден вештак не е покрената постапка, за колку доктори досега сте слушнале дека имало постапка кој даваат вакви лажни уверенија? И каква е праксата со уверенијата? Па, се можам... преиспитуваат ли на одите на докторите? Сега малце почна за околу испитување на наводи на доктори. Има некој зачеток, не дека не. Но можам да ви кажам оно што и целата јавност го знае. Значи тоа е се проблесоци на некој предмет или во некој суд, или ако тоа е поприлично јавно следен предмет. Инаку сега, ако збориме за грото предмети, тоа се потврди кои што се слични на оние потврдите која ќе ги даде АНБ или МВР, се взима како да е уклесано во камен. Значи, и јас имам може потврда да и тоа е тоа. Е, сега секој може, не сакам такви генерални определби да давам. Ама лесно се доаѓа до лекарско уверение. Да, но се доаѓа. Се доаѓа. И тоа не е проблем само на нашата држава. Проблемот е што после со тие и дали ќе може некој... Да, но и веќе судот врз основа на тоа ослободува луѓе од затвор. Мислите за пуштањето на... Да, да. Пуштањето од затвор.
тоа не бил судот, него бил управата во затворот. Гледате како во овој случај тоа доби светло. Иначе тоа се случува. И господја Јошевска, со сама за крај надвор од оваа тема, но е многу актуелно, бидејќи се случуваше вчера во попладневните часови токму овде во градскиот трговски центар, е тема со која што допрва ќе се занимаваме и во правото, предпоставувам, а тоа е копањето криптовалути. Вчера имаше една акција доле во градскиот трговски центар во кој што подоцна МВР испрати соопштение во кој што кажа дека не било утврдено крадење на струја, а копањето не е криптовалути, не е кривично дело. Дали е тоа така и дали ова значи дека секој што ќе си ја плати струјата може да копа криптовалути? Колку што сум ја запознаена, не сум баш многу запознаена, но ова малку што го знам, околу криптовалутите не се дозволени во ниту трговијата, ниту копањето, не е дозволена трговија во Веројатно мисла дека нема закон кој конкретно го забранува. Па исто така и тоа е валиден аргумент, бидејќи согласно уставот се што не е забрането е дозволено. Но доколку не постоела кражба на електрична енергија, ако нема дело, не знам како ова ќе има краен исход. Во секој случај, ако недостасува правна квалификација за ова, не сум докрај запознаена. Најлесно е тоа бидејќи се осовременуваат законите од време на време. Ова е современа проблематика и треба да се осовремени. Тоа е веќе интервенција во закон. Ако немаме, тогаш ќе интервенира. Таму веќе е потребно веке, да се менува. Да. Господја Сузана Јошевска, ви благодарам што бевте дел од денешниот утрински брифинг. Сепак пресудите или случаите како се третираат сообраќајните несреќи во случај кога има смртен исход, мислам дека треба малку повеќе да заземат место и во медиумите со цел да ја подигнеме и свеста и праксата како се справуваме со овие случаи. Нормално, крајната цел е да сузбиеме оваа појава и да не постојат повеќе. Да ја минимизираме, да. И благодарам на поканата. Ја затоа отворено зборувам и критички сум настроена за овој проблем, бидејќи на вистина бројките се алармантни и да не дозволиме веќе да има волку жртви по патиштата. Редко кој се чувствува безбедно во сообраќајот, што е страшно. Ви благодарам за ова гостување. Фалина.